Информациите стигнуваат до вас. Нашинците во Албанија ќе мора да платат казна од 1000 американски долари доколку на пописот на населението се изјаснат како македонци. И покрај ветувањето на албанските власти пред Брисел дека пописот на население ќе биде согласно европските стандарди, владата на Бериша со методи од 19-тиот век сака да ги албанизира сите неалбанци. Според член 20 од новиот закон за попис, сите тие што ќе бидат фатени дека лажат за својата националност ќе треба да платат околу 700 евра. Единствен начин да се докаже дека некој е македонец или од друга националност е да обезбеди извод од матичната книга на родени, каде што пак нема законска можност да биде запишан како неалбанец. Законот за попис е во спротивност со Уставот на Албанија, Рамковната конвенција за малцинствата, како и повеќе препораки на Советот на министри на Европска унија, посебно резолуцијата од 8 јуни 2009 година, како и препораките на Евростат за попис за Албанија. Со законот за попис се дискриминираат сите македонци кои што живеат во гора, во Голоброд и во градовите. Со тоа албанската држава, која иако членка на НАТО, се уште не направила фер попис според препораките на Евростат и европските институции, се обидува да го минимизира бројот на македонците во Албанија. Ако се изразиш, значи, сум македонец, а тој ќе води главна евиденција, ќе се води од матична книга на родените. И тука веќе се косат сите слободни изразувања на било кој македонец да се изрази дека да речи јас се чувствувам како македонец, сум македонец, без разлика на минатото, без разлика на минатите ми што сум живеал во Албанија. Меѓутоа, за жал и во овој попис нема никаков начин, нема можност да се ја изразиш својата националност, својата етничка припадност. Според официјалните статистики во Албанија како малцинство се признати само неколку илјади македонци во Мала Преспа. Според независни проценки, вкупно во регионите на Пустец, Гора, Голобрадо и во градовите живеат најмалку 120 илјади лица со македонско национално чувство.